Еден закон е поминат некаде пред избори, февруар или март, со која што се дозволува кој кај сака да работи. Што лично јас, како министер за здравство, сум против тоа. Ја не сум против дополнително да работат докторите. Меѓутоа да работат во јавните здравствени установи, не да одат во приватните. И јас ќе се обидам со сиот мој капацитет да инсистирам да се врати тоа кој сака дополнително и интернисти и ружди да работат после 4 часот, да си продолжат со работа, тие пациенти кои што сакаат да платјат приватно, да не чекаат, да им овозможиме. Или хирурзи да оперираат, сабота, недела, после платне, навечер, нема никаков проблем. Меѓутоа, компресорските станици го направија своето, едниот проблем кој што се појави некаде во март или април, и законот кој што е поминат, ви велам, без никаква расправа, без никакви консултации, без да знае никој. И ќе се обидеме, вие знаете дека веќе работиме советодавното тело во Министерството, веќе работи и на процесот на спојување на клинички центар, меѓутоа и во подготовка на стратегија, тука се вклучени и правници во подготвување на нов закон за здравствена заштита.